Колку сте задоволни од вашиот успех? Па, мислам дека сме преамбициозни, ајде да речам дека сме задоволни, али сакаме сѐ повеќе и повеќе, искрено. Али фала му на Господ и за ова. И фала на нас што не се откажавме, што работевме толку време. Пред секое фала, фала на самите нас, што не се откажавме. Да. Тоа е многу точен муавет. Омилен бренд, Нескафе. Реално. Кој не пие кафе кога ќе стане сабајле од спиење? Ај пишете дали пиете кафе кога ќе станете од спиење. Најголема глупост направена до сега. Ај, не знам. Не ми текнува, жи ми се. Тебе ти паѓа на памет нешто? Не. Слаб. Може би еднаш кога газдата ми улета у хостел, јас пиев. Тоа со луѓе. Беше малце однака чудно. Трета смена, јеби га. Омилен вкус на наргиле. Што значи да бидеш на врвот и да имаш илјадници обожаватели? Па не се чувствуваме дека сме на врвот, не знам. Има уште многу, многу. Али да не бидеме скромни, идеме натака. Е, добро прашање. Прва љубов. Што прва љубов? Кога сме имале? Која ти е прва љубов? Абе, се имиња. Мене ми е музиката. Добро, таква љубов нормално. Тоа е љубов. Реално. Тука сум до крај, нема крај, нема стоп. Кој град сакате да го посетите? Па не знам, ја многу сакам Америка да идам. Било кој град таму. Јас пијам кафе кога ќе станам. Три у еден, црвено класик, па тоа се разбира. Нормално. Хеј. Со каква опрема почнавте да снимате? Со, знаете, она микрофонче, на вака на слушалки што е за Скајп? Па и не мора да е на слушалки, онакво на федер што е. Од 100 денари. 150. На тоа снимавме 4 години. Брат за брата. Air Max на нога. Дали скачете по кафичи? Само кога пееме. Кафичи, дискотеки, базени, сали, плоштади. Иво прашал шеќер или без шеќер Нес. Јас со шеќер го пијам, малку сум поише по слаткото. И што почна, а? Зашо не флексате? Пошто не ќе се курчиме, зашо не флексаме? А може ли добро е да флексаш? Обично добро проаѓаат тие што флексаат. Па да. Али не знам, ние не гледаме нешто од тоа. Музика си е музика. Да почнеме ли да флексаме, бе? Флексам, флексам, флекс. Тан, тан. Ништо, братче, треба турското да го замениш со ова. Доста више со тие турски серии, турско ропство, турски кафиња. Малце класика апгрейд. Ви фали ли баскетот кај Зеги? Многу. Реално. Многу, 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 многу. Помаво. Хеј. Колумбијано. Арни сме. Арни ли сте? Арни сме. Кажи ми некој добар хорор филм, ја не гледам хорори. Е, ја ги имам изгледано сите, скоро сите хорори, ни еден хорор не ме плаши, не знам зошто. Ги имам совладано више и глупи ми се, искрено. Мене не ме плаши, само ми е губење на време некако, не знам. Можам да ви кажам хорор игра да ви препорачам. Мене ми е јака многу она Resident Evil, сега што направија римејк. Мама ме сони доста, така да може тоа да играте. Зашто Двабана го напушти Urban Records, ќе дознаете у 7 сат кај Лазаров. Кај Лазаров на канал во 7 сат ќе дознаете зашто Бабана напуштија Urban Records. Не се плашам. Не се плаши, не. Поз, роден ден ми, ајде, братче, нека ти е среќен роденденот. И голем поздрав од двата Бабана. Значи, имам гледано и Get Out, и Conjuring, и све, океј се, ама не знам, валјда престар сум више за хорор да ме плаши. Али обожавам хорори. So, хаја, хаја идеја, таја. Вика, пазете, има деца, ќе им расте опашка кафе да не пијат. Ќе пораснат, ќе пијат. Точно. Имате ли сѐ уште контакт со Елена Китич? Да. Па да, why not? И ќе правиме концерт у Битола сигурно, само да се оправи ситуацијава. Што се курчите со Нескафе дека пиете? Не се курчиме, си пиеме кафе. Не сакам ни да пијам кафе. Курчење. Шо? Кога ви е роден ден? Мене ми пројде сега на 23 јули. Мене ми е 7 јуни. Така да летни деца сме. Прво пијанство и... Еј, добро прашање. Јас се сеќавам, ти може не се сеќаваш, сигурно не се сеќаваш првото пијанство. Ајде, шо беше? Ти текнува? Не беше овде доле во градот? Да, кај Бошко, кај наш другар, мој комшија. За Нова година бевме седмо, така? Или шесто или седмо. Искрено, три чаши вино и три чаши вино и несвест изједов. Несвест. Или шесто бевме, така нешто, а? Ако е Бошко тука на лајвот, нека пише кога беше тоа, може се сеќава, јас стварно не се сеќавам. Која програма ја користи за правење музика? И памтам дека тетка Соња, мајка му, не трезнеше убаво. Со лимунче, со чајче, со све. Да, со газирана водичка, со ова, она. А јас живеам у таа зграда, не можев дома да си отидам. У иста зграда живеам. Од када се познаете? Од вртич. 6-7 години. Од забавиште, од вртич, брат. Која ви е прва кола што сте имале, на колку години? Нисан Сани. Не, бе, шо зборам. Мислам, не моја, на моите. Па да, ја возев таа, Нисан Сани. Ја имав една четворка Ауди. Постара. Како се запознавте? У забавиште, така се запознавме. Да, татко ми, и од тогаш сме неразделни. Татко ми и татко му не носеа у забавиште, така беше? И за враќање валјда нешто се спријателиле, го не зимале од забавиште и они си отидоа на по една чашка ракија, ние по една партија Сони. Они имаше Сони кец у тоа време, така? Игравме, шо игравме бе тогаш? Па не знам, некој Mortal Kombat ли? Нешто игравме, да, 7 години имавме. Кој концерт ви оставил најголем впечаток? Па кажавме, повеќе, Струмица, Кавадарци, не знам, многу. Скопје. Слушате ли Страјк и таа стара гарда? Па израснав со таа музика. Така да не ги слушаме веќе, ама имаме респект за тоа многу. Мислам, ја кажувам слободно дека сум бил еден од најголемите фанови на Страјк. У тоа време, кога бев прва година. Тоа се големи уметници и рил луѓе, така да браво за све што направиле. Ти се гледа јасно. Ајде, Бон Тони, долна црта 1, поздрав. Голем поздрав. Горила Влогс. Е, сега ќе ви кажеме неколку ствари за Горила ТВ. Значи, не само зашто ќе има и влогови, него ќе има и два-три типа на емисии. Све е тоа у план, се работи на тоа, така да очекувајте многу од Горила ТВ. Сабскрајб, сите што немате сабскрајб на тоа, тоа ќе биде големо, верувајте. Вашата матура како помина? Јас славев две матури, така да, бос. Да, он две матури славеше. Една со мене, една сам. И не читам шо пише. Лазаров прашува дали може да биде вур. Слободно. Како ви дојде идеја да почнете да снимате песни? Добро прашање. Па седевме на едно паркче во Драчево, имавме еден другар, Дидо Даниел, ако е тука да го поздравиме. Си маеше фристајл, ние се чудевме што прави, што прави. Знаеш, врзуваше многу добри рими у тоа време. И покрај него, секој ден го пратевме, го гледавме, плюс имавме едни постари батковци од нас, од маало, кај што снима Трисет, голем поздрав и до нив, ако гледаат. Да не беа они, ништо тоа немаше да се деси. Буквално цело студио ни дадоа да го користиме у тоа време. И цел занает и све. Значи, поздрав до Дидо и Трисет. Дали ќе имате мерч? Ќе имаме мерч за брзо време. Ќе имаме и giveaway, и мерч, и митап, и све. Све со време, све по ред. Кога прв пат видовте ќар? После 11 години. После 11 години работа со музика.